ќе бидам и јас имам еден спремен настав тука, точки, ама не инспирираше Винас, беше спонтан и директен, така што ќе пробам и јас да го следам. Ние не можеме да влијаеме на сите настани, се согласувам. И јас сум длабоко уверен дека прак дури и големите земји, ама посебно не толку големите земји, ко немаат луксузот и не може да се дозволат да пропуштаат шанси и можности. Бидејќи ние пропуштивме неколку можности, ова епизодата со Вилнус 10, ние во Вилнус бешме 9, се сеќавам еден советник од Загреб, јас тогаш бев советник на председател Трајковски, ми се јавуваше за поддршка Хрватска да влезе во Вилнус групата, како 10-та земја. Хрватска е одамна членка на НАТО, 2008-ма, од Букурешт, си пропуштивме шанси, ние поентата. Додека ние чекавме и светот, и регионот, и НАТО, и Европската унија се движе. Стана проширувањето, ако беше еуфорично дочекано по падот на Берлинскиот зид и првиот широк бран, Литванија е членка од 2004 година, се сеќавам, тогаш беше, тогаш бе во Вашингтон. Сега, посебно по финансиската криза 2008-2009, па бегалската криза, па Брекзит, прашање на солидарност во споделувањето на товарот меѓу постарите членки и поновите членки во рамките на Европската унија. Сето тоа, нашиот пат го прави сега по-комплексен, по-долг, и затоа мислам дека дури мала кога има, мислам дека не е мала можноста во јуни. Наше, а од друга страна пак не сум од оние кои што мислам дека не можеме да влијаеме врз како не гледаат нас. Мислам дека нашата задача е нашиот интерес да го направиме и да објасниме дека е и нивен интерес. Дека ние сакаме да почнеме да одиме по патот. Сега почнахме повеќе за Европската унија, разбираме, да. Так тоа беше прашањето. Дека овој остров на не ЕУ земји, окружен со ЕУ земји членки, нема алтернатива освен да стане европски. За да стане европски мора да има реформи, а најдобра поддршка на реформите се пристапните преговори, бидејќи администрацијата на DGNR во Брисел длабоко скенира, влегува, патот водиме заедно со таа администрација, со земјите членки, зборувавме со Линас и за твининг. Литванија е активна на Балканот и кај нас, и особено во делот на јавна администрација и во некои други области можеме да научиме доста од нашите литвански пријатели. Така што мислам дека ние како генерација, и кога велам, не мислам само тие родени во мојата година, од младите луѓе што седат овде, до оние кои што се уште активни, ги чека скоро пензија, ние мораме овие месеци и следниве неколку години да си ја дигнеме Македонија на нозе, да влеземе во НАТО, тоа е на дофат, и конечно и 10-та земја од Вилнус групата да влезе таму каде што припаѓа. Не можам да не се согласам со ова дека ова за нас апсолутно незавршена работа. Таа е многу неспорна амбиција, бидејќи 84% од нашите граѓани поддржува наша Македонија да влезе во НАТО. Со тоа ставаме точка геополитички, геостратешки гледано, тука сме, ќе бидеме овде, во овие граници и малку ја прошируваме зоната на стабилност во еден регион кој што не сите прашања ги има докрај решено. Тоа не прави попредвидливи,
И особено за големите меѓународни компании, тоа е еден многу важен елемент да знаат за 5, за 10, за 15 години дека може да сметаат од прилика што ќе се случи и каква политика ќе водиме. И не зашудо во Црна Гора повеќе од дупло рип на инвестициите, токму од компании од НАТО земји членките. Црна Гора е најсвежо искуство, бидејќи 29-та земја членка. Ние географски не сме, може би, близко, иако сега тоа прашање на перспектива, може би од американска перспектива, не сме далеко. Бидејќи Европа не ни е огромна. Меѓутоа, факт е дека живееме во време кога треба да си ги решиме проблемите, да си ги искористиме шансите. Светот ни е не особено предвидлив. И затоа и за Европа е важно, и јас сум убеден дека ова не е само љубезност од нашиот добар гостин денес, кој што вели се радуваме на вашите успеси, ги поддржуваме. И Балтикот има логично интерес, Балканот, да биде стабилен и да бидеме близки. И нема друг пат за Европа, особено ако сакаме да продолжиме да бидеме фактор глобално, од патот да сме заедно, да се разбираме, да се поддржуваме, да се помагаме едни на други. Јас се радувам што баш во ова време таква една символика имаме со Линас, баш сега што не посетува. Јас минатата недела упатив писмо до генералниот секретар Столтенберг, во кој што во името на државата свечено изјави дека сме спремни да ги прифатиме обврските што произлегуваат од Вашингтонскиот договор и од студијата за проширување од 1995 година. Очекувам да стигне одговор. Тоа се многу формални и важни свечени чекори. Деновиве, дали ќе биде оваа недела, ќе тоа знаеме денес утре, може би почетокот на идната, ќе се подпише пристапниот протокол за нашето членство, кој што ќе оди повторно на дебата во и на прифаќање во грчкиот парламент. И со тој чекор ќе се заврши еден процес што толку долго време не беше товар и пречка за напред, што дел од нас почеа да губат надежда дека воопшто е можно да го реши. Ке влезат амандманите на уставна сила, ке влезат договорите преспа во сила и се надевам дека многу брзо нашите пријатели по ратификацијата во Грција ќе почнат, Лина спомна на пресконференцијата, дека Литванија веројатно ќе биде едно од првите што после тоа ќе го ратификува протоколот. Ние ќе се добиеме едно столче, кое што е важно, нема да се зборува за нас на масата, а ние да сме надвор пред вратата, тук ќе бидеме во тие дебати. Се надевам дека тоа ќе биде за Министерката за одбрана Шекеринска уште во февруари, бидејќи министерски има за одбрана во февруари. За мене тоа ќе биде во април, има министерски на ниво на МНР во Вашингтон. Така што точно е дека нема време за не е време за еуфорија, ама малку можеме да се порадуваме, бидејќи многу долго чекавме. Така што не значи дека ќе престанеме да работиме. Тоа е неспорно, ама мислам дека заслуживме малку една, иако не е еуфорија, апсолутно. И човек не може да се опушти додека не биде се до крај. А што му успееме со едната амбиција, другата ни е веднаш пред нас, само неколку месеци да делат од јуни. Така што и тоа е нешто што не смееме да го испуштиме. Јас ќе застанам тука, за да имаме време за дискусија и наши ставките. И тоа е скоро question about June and I think we have... What is the context? The context is that we signed the Association and Stabilization Agreement back in 2001, became a candidate country in 2005, received the first positive recommendation of the Commission in 2009. 10 years later, we had successive, what was it, 7.
So we, this was all because of this bilateral issue. The accession process works only if it's not politicized. If you fast forward, push a country forward because of political reasons, it fails. If you block a country for political reasons, the accession process fails. It has to be driven by performance on reforms that are objectively and rigidly, strictly assessed by the Commission and the member states. What happened meanwhile? We had a significant decline in terms of the health of our institutions and our democracy. A political change, a society, a public opinion that is less tolerant for mistakes, that is very critical. In the latest index on democracy of The Economist, Macedonia was among the few countries that made notable progress. Our media situation is definitely very different. The way we do debates, politics, is different. So we have here a country that managed to resolve an issue that was blocking our future for a long time, that essentially complicated the accession process as well, and EU policy in the region. A society that is very ready to embrace change, and a political trend that is far from perfect, but that is making steps. Some are modest, some are good steps. I think for the EU, and I say this not only because I'm supposed to present to make a case for our foreign policy priorities, I really mean it as a citizen, this is a great opportunity to show also to skeptical public opinions in some of the member states why do we have this accession process and how it can actually change a country. Because here we have a country that has decided to make it. We are not interested in dates, and what we want is a fair level playing field to compete with Montenegro and Serbia, whose media are better in terms of freedom, where judges are more independent, and who fights corruption better. And this is a kind of a competition that we need in the Balkans. We are not really into who has bigger meats. Meats are important, we all like them. Let's compete in things that matter so that we keep these young people in essentially bring Europe here, but not by joining, but making a proper European democracy. So I think all the ingredients are there to have a political decision that will benefit the EU, the accession process, and the pro-reform forces in Macedonia and in the Balkans. And if you take into account the latest report of last year, where in the key sort of in the spotlight of the Commission, there are some areas where you can have easy comparison with how other countries are doing, or how the same country was doing in the previous report. And we made good progress in many of those key areas, to some extent better than other countries in the region. So I think if we continue in this direction, with all our imperfections, we will make it impossible for you and our friends in the EU to not make a decision to start accession talks. Where I think probably we both were in person, 2008, we had 2.17 defense spending as a very eager, strong candidate. The enthusiasm dropped and the spending dropped in the years after the summit. Now we have a plan in place, and we've managed to, together in a tandem with my defense minister colleague, to make sure that the finance minister is on board.
Common enemy finance. Common enemy. So that at the end of the term of this government, we have essentially a realistic projection how to get back to where we were, but also not only how much we spent, but also how, which is extremely important. Make it more useful for us, make it more useful for the alliance, do not duplicate, and we are now working on the public procurement law amendments, because we will be strategically oriented towards the defense industries of the allies, so we have to take that into account and incorporate it in our legislation. And I think we are also very close to the defense spending plan. So all these are firmly in place, but I agree with you, this is important. And we've been sharing the burden for a long time in terms of troops contribution, and we need to continue to share the burden of, in particular, you know, in the months where we are actually becoming an ally, so that we will share the benefits as well of the membership. So to our future alliance. Yes.